Рударска несреќа се случи синоќа околу 20 часот во рудникот Злетово. Одрон му ги скршил нозете на 38-годишниот рудар од Кратово Игор Китановски. Од Итната медицинска помош Пробиштип во полициската станица од општа надлежност Пробиштип пријавено е дека кај нив било донесено 38-годишно лице за укажување на лекарска помош поради здобиени телесни повреди за време на работни активности во јама во рудникот Индо Минерали и Метали. По несреќата Китановски е донесен во клиничката болница во Штип, но поради тежината на повредите, сериозна скршеница на левата потколеница и потреба од итна операција, тој е префрлен во Скопје. Несреќата повредениот рудар го задеси само десетина дена откако беше прогласен за најдобар во својата струка во Злетово. Од повреда него не го спасило ниту почитувањето на правилата, зашто пред несреќата совесниот и одговорен работник ја направил комплетната процедура за проверка на камените блокови за бушење. Еден од нив сепак се откинал и му ја приклештил ногата на Китановски. Истрагата за утврдување на причините за несреќата е во процедура, а во меѓувреме малер јамата е привремено затворена. Од почетокот на годината, ова е втора посериозна несреќа во Пробиштипскиот рудник, информираат од Рударскиот инспекторат.